kako što sve koja godina je tradicija, ja preko ova preskonferencija go oficializiram i sami od start na turniru koji što započnuva od 13. do 16. dekembri, potočno od utre, četvrtog, do nedela. Ке учествуваат 9 радио и телевизиски куќи, поделени во 3 групи, ке се игра надпревар секој со секого, и саботата и неделата ке бидат предвидени за финалните, односно полуфиналните надпревари, меѓу друго и за многуте ревијални надпревари.